Постојано се зголемува приходот и користењето на хуманитарните паркинг позиции, вели Стефановски, директор на јавно претпријатие Стипион. Истакна дека во период од 9 месеци се генерирани вкупно 2,5 милиони денари, а од нив 500.000 се слијани на сметката на Солидарниот фонд. Хуманитарните паркинзи започнаа да функционираат во јули минатата година. Јас сум задоволен од искористеноста на хуманитарните паркинзи. Посебно ме радува фактот што во месец се зголемува приходот кој што го генерираме од овие позиции. За 9 месеци вкупно се генерирани 2,5 милиони денари или околу 500.000 денари ќе се слеат директно на сметката на Солидарниот фонд, кој што потоа ќе одлучат за која намена ќе ги користат. Посочија дека хуманитарните паркинзи ќе се прошират на новите паркинг места кај Домот на културата и кај Стоковната куќа Нама. Децидни дека во иднина ќе работат на проширување на хуманитарната зона. Имаме планови за проширување на хуманитарната зона. За почеток, хуманитарните паркинзи ќе се прошират на ново изградените паркинзи на ниво, и тоа кај Домот на културата на 55 нови позиции и кај Стоковната куќа Нама на 25 нови позиции. Инаку, паркинг местата на неколку локации во централното градско подрачје во Штип се различно одбележани, согласно со креативноста на уметниците кои хуманитарно ги одбележуваат. На местата ќе бидат поставени и соодветни табли со кои граѓаните ќе можат да ги препознаат овие паркинг места.